Транзитната планета Уран во знакот Близнаци преку вашата осма астролошка куќа. Уран ќе патува преку вашата осма астролошка куќа и ќе донесе големи значајни промени во полето на вашето психичко здравје. Ако можеби имате некои психички болести, некои трауми, кои што ментално ве блокираат, знаете дека Уран ќе биде тука да ве ослободи од тој голем страв, од тие блокади, од тие психички блокади, ментални блокади. Можеби ќе најдете некој добар терапевт со кој што со вас ќе изработи некоја метода која што ќе ви помогне на еден полесен начин да излезете од оваа кризна ситуација. Една друга можност што може да биде во осмата астролошка куќа се тие заеднички финансии. Значи, ако со вашиот партнер имате заеднички финансии негде инвестирано, знаете дека Уран ја носи таа нова енергија и Уран ќе ве инспирира да се одвоите од тоа. Што значи тоа? Уран ќе ве инспирира самиот да инвестирате. Значи да бидете самосталец во тие финансии. Исто така, Уран носи една нова енергија во вашиот интимен свет. Можеби ќе пронајдете дека менталната поврзаност со партнерот или партнерката за вас тоа повеќе ќе ве инспирира него ли емотивната поврзаност. Кажете ми како резонира ова со вас, за вас, ако Уран поминува преку вашата осма астролошка куќа. Јас ви посакувам секое добро и до скоро.